Насилството кое што се случи на 27 април мора да биде казнето, за да никогаш не се повтори на никој во Република Македонија. Мислам дека сите оние насилници кои што беа платени или изманипулирани да утепаат, да убијат, да повредат новинари, пратеници, граѓани на Република Македонија, мора да сватат дека некој ги искористи и ги втурна во вршење на сериозно кривично дело. Овие настани покажаа колку е тенка линијата помеѓу мир и нестабилност и конфликт. И заради тоа одговорноста за овие настани мора да оди и кај оние кои што директно учествуваа, беа насилници, без разлика дали биле изманипулирани или платени, како многумина, но и кај оние кои што овој настан го организираа. На 27 април имавме сите ние повреди, меѓутоа најголемата повреда и беше причината на Република Македонија. И некој за тоа мора да понесе одговорност. Јас се надевам дека низ ова и низ другите судски постапки ќе дојдеме до вистината. Кои беа оние кои што беа искористени и платени, а кои беа оние што стоеа во позадината, кои беа оние кои ги отвараа вратите, кои беа оние кои што го организираа насилството и кои што сакаа Македонија да биде во крв, само за да тие и нивниот криминал поминат неказнето. Мислите ли дека вашите политичко на постапката поради тоа што денеска не се произнесе обвинетиот, а веќе неколку месеци сите го имаме видено на снимките што се чуваш? Бевме стрпливи овие неколку месеци, иако не беше лесно. Ако е ова само дополнителното чекање, не мислам дека е проблем. Верувам во правото на секој обвинет да има адвокатска поддршка, адвокатска помош и сакаме сите ние овие постапки да бидат кристално чисти. Заради тоа што мора да биде испратена истата порака. Прво, насилството не се исплаќа, второ, насилството се казнува и трето, оние кои во позадина ги влечаа конците, исто така мора да одговараат. Делумно одговоривте, дали очекувате вашите колеги што ги отворија врат да се најдат на обвинителните? Во текот на овие постапки се повеќе добивам информација дека главните насилници биле платеници или луѓе изманипулирани да вршат насилство. За да запре овој круг на насилство, за да запре насилството во политички цели, мора да одговараат и тие кои директно напаѓаа, мора да одговараат и тие кои што го осмислиле и го организирале целиот настан. Да бидам искрена, одговорноста сметам дека е многу повеќе кај оние кои го организираа настанот, оние кои што ги организирале сите овие луѓе, оние кои им дозволија и им овозможија да влезат во собранието, отколку само кај оние кои први удрија по нас. Дали бевте ви повикани во организиран криминал за овие другите постапки кои што се водат околу организираноста на групата? Јас еднаш само сум била поканета од страна на, и тоа мислам дека беше основното јавно обвинителство. Јас се надевам дека има веќе доволно информации кои беа достапни и на вас и на новинарите. Точно се гледа барем еден дел од организацијата, можеме со очи да ја видиме. И заради тоа мислам дека не треба да се одоговлекува, заради тоа што единствена шанса на насилството да му дадете втор обид е да не го казнувате. Во Македонија сите како граѓани заслужуваме да се чувствуваме безбедно, не само во Собранискиот дом, туку и секаде. Ако насилниците слободно си шетаат, ако нивните организатори слободно си шетаат и уште и држат лекции, тоа не е добар знак. И затоа велам, насилството мора да биде поразено ни законска судска процедура. Очекувате ли се изборот на нов јавен обвинител да се забрза целата постапка? Во Македонија многу често користиме оправдувања. Ќе чекаме обвинител, па секогаш чекаме некој друг да ја заврши работата. Не знам колку луѓе работат во јавното обвинителство на Република Македонија, знам дека е бројот голем. Тие имаат обврска законска да ги водат овие постапки и без избор на јавен обвинител. Јас сум сигурна дека и тие се свесни колку овој настан е важен за иднината на Република Македонија и дека без целосна истрага, без наоѓање на вистинските виновници, оние во позадина, оние кои се тоа го организирале, никогаш нема да можеме да ставиме точка на тоа што ни се случи и никогаш нема да ги научиме лекциите.